Враќање на животот во нормала. Од среда целосно се укинува полицискиот час. Лимитот на гости на свадби и веселби од 100 присутни повеќе не важи. По долга пауза се дозволуваат и организации на настани, концерти и забави во клубови и локали, само на отворено со капацитет до максимум 50% од објектот и не повеќе од 1000 лица. Ова се мерките кои Комисијата за заразни болести ги предложила, а биле усвоени од владиниот кризен штаб. Новите мерки треба да поминат во владиниот филтер. Експертите велат дека сплеснувањето на ковид кризата го дозволува олабавувањето на мерките. Според експертите, колективниот имунитет кој го имаме преку природен пат, но и со вакцинацијата, се остави простор да се живее послободно и покрај тоа треба да останеме внимателни. Олабавувањето на мерките следат откако вчера немаше ниту еден починат ковид пациент прв пат по 9 месеци, а регистрирани беа само осум ново заразени од 3068 тестирања. Инаку веќе по долг период има драстично намалување на ново дијагностицирани, а многу мал е и бројот на хоспитализирани. Во моментов на болничко лекување има 99 пациенти. Министерството за здравство денеска информира дека последните 24 часа направени се 1337 тестирани, а регистрирани се само четири нови случаи. Во Скопје тројца и во Прилеп еден случај. Регистрирани се и 14 оздравени пациенти, а пријавено и едно починато лице од Скопје во болнички услови.